Откако истекоа здравствените картички, матичните лекари бараат упатство како да ги користат токените за пријава на пациентите. Измените на правилникот од задолжувањето здравствено осигурување, со која им се овозможува да пријават или да одјавуваат пациенти со дигитален сертификат, е донесен и објавен во Службен весник на 7-ми овој месец. Од Фондот за здравствено осигурување на Македонија велат дека во моментот работат на процедура за заштита на лични податоци на лекарите при поврзување на нивните дигитални сертификати со информатичкиот систем во фондот. Измените на правилникот беа најавени уште лани за да се надмине проблемот со електронските здравствени картички, бидејќи на почетокот на годината истече важноста за безбедносниот код на 500.000 картички. Од Фондот за здравствено осигурување на Македонија велат дека во моментов дигитално потпишување се користи само во нивниот информатички систем и дека со измени во правилникот се предвидува покрај електронската здравствена картичка да може да се користи и квалификуваниот дигитален сертификат издаден од овластените издавачи на квалификувани сертификати. Лекарите на сопствениот трошок ќе морат да го набават дигиталниот сертификат. Сакаме да напоменеме дека за оние кои веќе имаат набавено квалификуван сертификат и го користат за други намени, односно во системите на електронскиот систем за јавни набавки, Управата за јавни приходи или Катастар, ќе може истиот да го користи во системот на фондот. Со сертификатот технички ќе може да се потпишуваат и фактурите, препишување и подигнување на ортопедско помагало, како и сите останати барања за остварување на е-услуги во системот на фондот, кои во моментов може да се потпишуваат со сертификатот од електронската здравствена картичка. Децидни се од Фондот за здравствено осигурување. Проблемот со картичките настана уште пред 3 години, откако претходните здравствени власти на време не распишаа нов тендер за печатање на картичките, а новата власт одлучи дека ќе го менува системот, односно дека ќе ги спојува картичките со личните карти. Но според изјавите од екс-министерот за здравство Таравари, за да се реализира оваа промена, потребни се 2 до 3 години. А како преодно решение беше доставена одлука лекарите да користат дигитални сертификати наместо електронски картички.